Се викате, како сте задоволни од она што го прави општина Кавадарци за вас? Александар Анев сум јас, член на Здружение на слепи и член во извршен одбор на Здружение на слепи. До сега сме задоволни од градоначалник што го праве, само да биде малку поагилна сообраќајната полиција, да бидат тротоарите и овие што се инвалидските паркиралишта, да бидат слободни во секој термин, да не бидат паркирани дистрибутери, комбиња, трактори. Често наидуваме и да бидат тие што се инвалидски, да бидат обележани барем колку се може. Мислам дека имаме сите колку толку налепници, лепенки за да бидат обележани, да не викаме овој е инвалид, овој не е инвалид. Звучни семафори имаме и од тоа сме задоволни. Може да се каже дека скоро сите семафори се озвучени во градот. По повод 15 октомври, Светскиот ден на белиот стап, кој е значаен за нас инвалидите, посебно слепите луѓе, кои сами не може да се движат, тие му помага во секојдневниот живот сами да се движат низ целото општество наше. Вака, Здружението на слепи лица на град Кавадарци денеска имаше свечена седница на која беа присутни членови се нашиот надзорен и извршен одбор. Некнато неделата по повод 15 октомври одржавме турнир во голбол во соработка со општина Росоман. Му заблагодарувам на градоначалникот на општина Росоман што не угоститил таму, што не прими со добра волја, желба негова, ни помогна за да се организира тие четворен меч кој се организира секоја година, а ова година беше по 10-ти пат традиционален, на сите екипи му беше доделено благодарници и пехари.